Добре, домаќине, како да не ти се оди на работа? Еми, не ми се оди. Како ќе ми се оди на Аргатлук и тоа кај брат? Срам ми од светот мури. А нема ништо тука срамно. Тој си е богат, а ти сиромав. Таква ти била судбината. Јарно велиш, ама... Со Аргатлук куќа да гледаш и деца да раниш. Јарно велиш, а? Ама погледни бе мене како сум, бе карпа, гле. Па тој кушкулете вака да го дувнам ќе падне. Абе, што ако си карпа, тој си има късмет. Некој си има, некој си нема. А-а. Затоа ти ке си тргаш. Така ти било писано. Не, ето. Туку, ајде, побрзај да не се забаиш. Та денот... Ке го загубам. Ке го загубиш, ајде. Арно, арно велиш, ајде да одам оти ѓунделакот, може да ми отиде. Па? Ајде, ајде така, ајде со здравје, па ти... Ајде со здравје, да мајте. Ајде, ајде со здравје. Зујце! Девојче, кафето готово е, ајде! Готово е, повелете. Ајде, благо го направи? Да. Ајде, ајде. Шо послушно измечарче земав, а? И многу е вредно. Вредна, вредна. Водете стои тане, стои. Кај ја најде? Късмет! Късмет! Ејди, домакине, вистина што късмет сум имала, море, в куќе да ти влезам. Вака, каве да ме служат, други за мене да работат. Море, не работат, тие за тебе, туку за себе. И тие сакаат да земат по некоја пара. Видиш, вистина е така, јас никога што а не сум никако. Мислела. Ама и јас не седам. Така и јас работам, нема тука што, зашто ако јас не работам и тие ќе немаат што да работат. Така е, вистина. Ама ми оди од рака, ми оди. Се што ќе фатам, се фаќа, фатено е, нема тука. Късметот ми е вреден. Така. И лета. Лета. Не, а не да седи и да... И да се влечка, како на брата ти. Тој не се влечка, тој спие си добро себе с тебе. Греота, не греота, така вам обрасне. Секој со својата среќа. Така е? Така ти е тоа. Шубао го направил. Убо кафенце. Зујце! Зујце! Ела малку! Ела, така. Готова си со ручеко? Готова сум. Хај сега оди во дворот, ќе дојдат аргатите да ги потуриш со вода. Mm-hmm. Исклучај и нам, нам донеси ни по едно ракијуче, па ќе вечераме сите заедно. После, од кој ќе им потуриш ракија да донеси? Хај, чуве, хај. Ајде, но се измијете па да јадете. Ау, секирата ја заборев, јас ќе се вратам да ја земам. Чичо, јади па оди. А не, сега ќе одам, може некој да ми ја укради. Хајде. Пријателе. Добар ден. Абе, што бараш ти во ова место тука да копаш под ова дрво? Оти бре. Оти, ова место и ова дрво зимат стопан бре. Брат ми е стопан бе, ти кој си?
Ave, prijatelj. Ja sam postopan i odvrati ovde. Aj, Anasana. Kako mi, brati? Ali nisam znao da ja sam imao stopan i postopan od stopanot. A mi kako? A mi kako? Pa što si ti, be? Koji si ti? I kako, koji sam ja, prijatelje? Pa ja sam kasmetot na brati. Zato ovelam o ti sam postopan od nego. Ja se rabotam za brati. Da eve se ga kopam ovde, vilam da mu najdam nekoje kovčeže su taka troa zlatce, da ima čovekot. Dodeka brat od tvoj si sedi, ja rabotam. Se vezde rabotam. Eve, vilam sega, ako možem da završam dodeka se vidjava, razbiraš, da ne me stemu. A ti, ve, prijatelje, šo ovaka ruček vreme si trnalo? E, vidi, jas otidov da ručem, kaj brato, čunki jas argatuvam kaj nego. I ko se vidov, sekirata sam si je zaborel. I velam, aj da trknam da si je zemam oti, moži nekoj da mi je ukradi. Sekirata ti si je zaboravil. Не си си ја заборавил ти секирата, бе, пријателе? Еве ти ја секирата. Ха? Види? Ај, ова, вистина ми била на раму. Еј, пуста сиромаш ти ја, пријателе, гледај до каде ме дотера. Секирата на раму да ми стои, а јас да не ја сеќавам. Ете, тоа ти ја, сиромаш ти ја. Си немам късмет јас, пријателе. Кој? Јас. Како, бе, пријателе, си немаш късмет? Е, немам, ете, работам дење, ноќе и ништо. А, бре, пријателе, да ти кажам, јас. Е. Оти, ние сега, знаеш, излегува некаква рода оти сме. Да. Чути, јас сум пријател, да, е, јас сум късметот на брат ми, твой. Е, така. Види, пријателе, ти си имаш късмет. Еми, каде? Е, ти да го видиш, тој е твојот късмет. Тој твојот късмет стана цар на сите късмети. Да, Тимет. И сега, да, и сега само си седи и ужива наместо за тебе да работи, пријателе. Ете, тука е маката твоја. А, демек, јас арга да работам, а тој да царува. Леле, ако знам каде, ако не му појдам и питулица да го направам, или суа смоква ниже не ќе го сторам. Така, пријателе, слушай, чунки сме рода, нели, јас ќе ти кажам. Ти вака ќе направиш. Ќе појдеш горе во планинана. Отаде планина. Ги гледаш они овци не таму? Отаде планина. Таму чунки твојот късмет се воцарил. Да го видиш. А ќе ми го покажи ли некој патот из планината? Абе, види, сети ки ќе сретнеш некој луѓе, ќе потпрашаш, разбираш? И ќе ти подкажа тие, лесно ќе го најдеш патот. И? Е, и. От кој ќе го најдам, царо? Што да прам сетне? Пријателе, сетне. Ќе го земеш овој топузот овде. Кој ќе го пронајдеш твојот късмет, ќе му речеш вака и вака и вака и вака, се ова што ти кажав јас. Така? Оти не сака да работи, оти те остел во сиромаштија, аргат лук да тераш. Та... Дай, аз но ако ми дай да го зеам? Слушай, вака ќе направиш, ќе му побараш ти на него едно зла, едно пиле што снеси златно јајце. Разбираш? Е, тоа пилето со златното јајце ќе види што се вели да ти плати за сето ова време што те остаја вака да живееш во сиромаштија. И пиленцето ќе ми неси секој ден по едно... ден по едно златно јајце. Тоа ти се вика чорбаджилак. А како ќе му го зеам, а? Абе, не ли ти реков? Ќе го земеш овој топузот. Ами ако е голем, мој късмет цар. Поголем. Не, бре, пријателе, тој твојот късмет заборав да ти кажам јас. Едно такво ситно, ама многу луто. Затоа ти со топузот. Ако не сака да го дај, кога ќе го подбереш, да видиш.
Та види, чежи, се ќе ти дади. Арно, велиш, пријателе. Слушай, јас ова секирава да ти ја остам тебе. Ха. Оти мене појке нече ми треба. Остай. А јас топузо да го земам и да одам при царо мој. Како а што късмето мој. А. И ај, со здравје, пријателе. Со здравје. Ај. И думај што ти реко. Думај. Добар ден, пријателе. Добар ден, пријателе. О, дал ти Бог добро, човече. Кај си тргнал овака, а? Абе, оти ти не ме одговараш, ко ти велам добар ден, ти ки си работиш, а? Абе, јас сум ти късметот на еден богат човек, та морам да работам гологлаечки за тој да биди богат. А, така, јас сум му късметот, да знаеш. Сеја ти снего му го собираш, а? Да, да. Ти шо прави со снего тој? Шо прави, го продава. Го продава и така... И за него пари си добива. Ведош ли каков късмет сум му јас, а? Ведош ли? Пријателе. Е, остај ме да си работам, оти ич немам време за муабет. Арно, арно, ајде, рече. Ајде, оти, остај ме. И јас немам време многу за муабет прајање. Ако, ако. Се брзам јас. Ако, ако, ајде. Ај, пријателе, късмету работи. Ајде, ти само ајде. Работи, ајде. Ајде. Добар ден, пријателе. Дал ти Бог добро, човече. А, кој си ти, бе, пријателе? Јас сум късмет. А, е, ти ми требаш. Галиба, ти си од арните късмети. Слушај, ваму се ја. Јас сум ти тргнал кај царо на късметите. Дали знаеш ти кај живее царо на късметите? А, оно што седи Севезден. А, тој. Јас сум му късметот. Ајде, појди со мене. А, добро. Само поткрени ми малку. А, да, добро, добро, пријател, ќе ти поткренам. Чекај, полека, полека. Опа! Ајде, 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 така. Ајде. Ајде ти напред, јас по тебе. Ајде. Аве, пријателе. Ти велиш късмет си му на царот. Не, пријател. Јас сум измеќар на царот на касметите. А, така. Така. Е, што измеќар си нашол? Ко кавал си, бе, пријателе. Ко свирка. Боже, прости ми да не речам. Ајде, ајде. Ајде да уди. Овој човек сака да оди кај нашиот цар. Кој човек? Овој, позади. Тој не е човек. Тој е гајда што сака со свирката да го ремети мирот на нашиот цар. Тој така сака. Не може. И јас му реков дека не може. Не може. Абре, керата. Абе, ти не беше толку силен ко ти помогна да ти ги поткренам дрвјата? И рече, ќе те однесам кај царот, од кај пак се ја излезе, и јас му реков не може, а тој сака, сака. Доста, бре, ти! Абе, ти грбот ќе ми го вртиш, а? Или мене ќополу, бре! Ќе ти ја искувам брадата, ќе те направам како петел голаш ја. Не може! Абе, ќерата ни зајне. Сеја која ќе те подберам со овој топузов, нозете ќе ти ги скршам како младо пиле непронесено, бре! Чурро, добра! Може. Може, а? Може. И збор да не чуем додека правам муабет со царо, разбра? Бре, бре, керата, бре. Што си седнал тука, бре? Нели си ти мојот късмет, а јас сум ти стопано твој, оти не работиш, бре.
Зере мене, очите ми обелеа за корка, сува леп, а ти си ми седал тука, чо полу, како некој дембел, бре. Добро бе, полека малко, господаро мој. Седни, седни. Не ќум да седну. Добро, добро, ако не ќе стој тогаш. Ајде, било шо било, да сме живи и здрави. Ајде, ке те направам чорбаджија. Шо се лутиш, полека малку. Ајде, влези таму во резницата моја, земи азно немерено, биди богат. Ха-ха-ха, бре, јас ти не идум азно немерено твое, туку работата твоја јас сакам, бре. А бре, шај, азното се арчи, јас сакам нешто што ќе трае вечно. Што? Пилено во кафе зон сакам. Не пилето! Не пилето, земај шо сака стопан мој, пилето не ги бај ми го. Оти ако разбера, то ние мојте дека си ми го земал, ќе ме отепаат. Аре, што ќе те отепаат, тие порно, јас ќе те отепам, бре. Тие што ништо не работат и себе не седат, сега, бре, јас тебе ќе те отепам, бре. Чекај, стража, стража, овој сака да ме тепа, помош. Каква стража, бре, сите ги наполније гатите и избега. Сега ќе те подберам со топузов, сува смоква на нижена ќе те... Чекај, аман, стопано мој, земи го пилето, еве ќе ти го дадам. Ама немој, немој смоква да ме правиш, немој, шеќи, мене, не! Го испи кафето, домаќине? Го испив. Менга убого дуздисала. Така, многу благо не ќум. Чунки тросом крупен, така, едар маш. Ајде, де. Е, слушай. Седне Менга да направи нешто за вечера. Да се уреди, а аргатите да прикаснат. Еј. Сне се златно јајце. Еви ќе сне се, ами како, вори домакинке, остај го. Не тоа, колку до сега ми има снесено. И ќе снесува уште, уште, уште. Така, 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 домаќине. Чунки, сиромаштија голема беше. Думаш и ти и децата како живеевме. От сеја натаму да знаеш со овие златни јајца, чорбаджила ќе си тераме. Ќе си тераме. А, така је? Така, така. А, хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе.